Почитувани гледачи на Слободна ТВ, одвојуваме и неколку минути за спортот. Мој денешен гостин е Моника Стефановска, една од најдобрите каратистки на Македонија. Во оној разговор кој го имавме кога се подготвувавме за овој интервју, јас бев изненаден дека нема многу меѓународни надпревари на сениорска конкуренција, поради тоа што каратето повеќе не е олимписки спорт. Можеш ли ова малку подобро да ни го објасниш? Најпрвен ви благодарам на поканата. Меѓународни надпревари и оние светски карате премиер лиги на кои што ние активно земавме учество со цел собирање на тие бодови за пласман на Олимпијадата во Токио, се уште се одржуваат, но не се толку масовни, конкуренцијата не е на тоа високо ниво на кое што беше пред Токио 2020. Значи немаме веќе толку квалитетни надпревари како што беа до минатата година и предминатата година. Точно, да, и земањето учество на тие надпревари веќе ја губи цела смисла заради тие бодови што се собира до Олимпијадата, па така да нема некоја потреба од настап и учество на истите. Значи чекаме европско првенство, светско првенство и... Да, и целиот фокус е се сведува на државните првенства, кои што ти даваат карта за учество на европско или светско првенство. Ги спомнаа државните првенства. Како ја оценуваш состојбата во македонското карате во овие години? Знам дека беше многу подобрена во изминатите години, додека се подготвувавме за олимписки игри. Сега олимписки игри каратето веќе го нема. Каква е сега состојбата? И тоа не е случај само кај нас. Ние веќе приметуваме дека и во соседните земји на Балканот, како и во многу европски земји, квалитетот доаѓа некоја преодна година, каде што сите искусни каратисти и медалисти европски и светски веќе после Олимпијадата се откажуваат од спортот, доаѓаат некои нови генерации и додека се тоа се слее некако и си дојде на свое, треба некои година-две преодни, па така и кај нас исто. Можеби е малку намален квалитетот на државно ниво, но доаѓаат млади генерации од јуниорските и кадетските категории кои што се надевам дека ќе ги заменат старите. Ти си активна на социјалните мрежи и тоа претпоставувам ти обезбедува спонзори. Дали е тоа доволно за да се следи кариерата? Можеби тоа едно со друго нема врска, но сепак финансиските средства се лимитирани и тешко се доаѓа до нив. Дали е тоа добар начин за да се има успешна спортска кариера? Да, па каратето за разлика од останатите спортови, финансиски малку под другите спортови, например фудбал, кошарка или слично. И како индивидуалци ние во спортот на страна од клубовите и федерацијата, секој си се бори да дојде до некои средства за да може да земе учество на некои меѓународни надпреварувања и европско или светско првенство. Секако тука е Агенцијата за млади и спорт, која што доделува стипендии од меѓународниот светска категорија со остварен резултат, Карате Федерацијата на Македонија, која што доколку е во можност ги покрива сите тие турнири, но ние како индивидуалци секој се бори за снабдување на финанси. Доволна ли е тоа што го обезбедува државата, агенцијата и федерацијата? Па, никогаш не е доволно. Да. Да, не е само да се отпатува, не е само да се настапи, има и соодветна исхрана, соодветни термини во спортските сали. Точно, значи целиот тој тренажен процес бара многу вложување и не е само турнирот во финансиски аспект, да се покрие тој турнир, туку е и целиот тој процес тренажен. Добро, значи рековме, до финансиите тешко се доаѓа, никогаш и не било лесно во ниту еден спорт, а ни во еден аспект од општественото живење. Уште колку години мислиш дека ќе можеш да се занимаваш со каратето? Па, во карате спортот нема некој одреден лимит на години како ни во било кој друг спорт. И ние приметуваме дека каратето како спорт бара исто така и доста искуство. И има надпреварувачи кои што се 35 плюс години, кои што се уште активни во карате спортот, се освојува чисто на европски и светски медали и и искуството игра многу битна улога, секако и физичката. Значи се уште има доволно време за тебе. Да, па не би сакала да се ограничувам. Со коронава некако ни отидоа 2 години, направивме пауза не по наша волја, така да не би сакала да си давам лимит.
Сега, Слободен печат е голем поборник на феминизмот и приметив во оние објави што ги има по тебе по порталите и така натака, често во насловите се провлекува најубавата каратистка, најубавата наша спортистка и така натака. Дали ти пречи тоа? Сепак ти си, нели, шампион, ти си голем спортист. Дали можеби ние новинарите претеруваме во обидот да бидеме почитани? Да, мислам дека во едно интервју го имав одговорено слично ова прашање. На секој човек му импонира кога ќе му се додели комплимент како убав, најубав, а тоа според мене не е само физичкиот изглед, него спортот некако ги обединува здравјето и физичкиот изглед и менталниот склоп. Па така да секој човек, нели, зрачи со тоа што го носи од внатре. Мене спортот ми помага, нели, да се одржувам како физички, така и психички, и мислам дека тој комплимент не се однесува само на надворешната убавина. Да, ние тука те викнавме денеска поради твоите резултати, поради твоите спортски резултати, а не поради надворешниот изглед. И благодарам и се надевам дека повторно ќе бидеш наша гостинка. Ви благодарам уште еднаш на поканата и јас исто се надевам.